Почитувани гледачи, добро вечер, добро дојавте во уште едно издание на Јади Бурек на телевизија Сонце. Вечерова имам особена чест и задоволство да го поздравам Ѓорѓа Ѓорче Атанасовски повторно во моето студио. Господин Атанасовски, добро вечер, добро дојавте. Добро вечер и пред се сакам да ги поздравам гледачите на телевизија Сонце тука во Република Македонија и пошироко во светот. Така. Господин Ѓорч, нашето последно интервју беше негдека 4-5 месеци пред Преспанскиот договор. Многу манипулации имаше, медиумски. Дури ќе ви признам сега јавно дека во мај месец имав средба со некои опозицијски функционери од опозицијата, кои беа убедени, вратени од странство, дека нема ништо, никаков Преспански договор нема да се случи. Месец дена после тоа се случи, што значи дека постоеше една голема медиумска манипулација. Но би ме интересирало како вие ја согледувате една анализа на политичката ситуација во Македонија од Преспанскиот па наваму. Па ја мислам и пред Преспанскиот, па и до ден денес политичарите не се достојни да ја кажа вистината што се случува. Тие сите оние работи кои што ги договара со нашите соседи, веќе можеме да ги видиме во последно време сите негативни работи што ќе се случа на македонската нација и на Македонија. Тоа веќе му станува на македонскиот народ, но малце многу покасно македонскиот народ требаше ова да го осети уште пред Преспанскиот договор. Преспански договор, договорот со Бугарија, референдумот. Договорот со Бугарија, јас мислам тоа е катастрофален, затоа што и се почна да се разговара со некои македонски дејци кои што го дали животот за самостојна Република Македонија или само Македонија. Тоа ќе ни доведе уште поголема штета во иднина, затоа што нашите лидери кои што се денеска, не е битно дали се од СДСМ или ВМРО, не зна како да ги одбранат нашите македонски национални и стратешки интереси. И тоа ќе го види целиот народ. А за жал што немаме такви лидери да ги одбраниме нашите интереси. Зошто е тоа така? Ја мислам повеќе му се интересите веројатно лични и меѓусебни тука, него интересите на државата и на македонската нација. Ако зборите за некакви лични интереси, тоа најверојатно може да алудира исклучиво и само на некаков криминал, мито и корупција. Не би видел што нешто би го принудило човек да си го издаде собствениот народ и собствената земја. Па ја мислам дека луѓе што ги советува или нивните советници или лидери кои што идат од Европската унија, кои што тие лидери да идат од Европската унија ги штита нивните интереси и му налагаат или му предлагаат како да настапат и како да ги решат некои проблеми кои што вистина му помагаат само на Европската унија, а се штетни на македонската нација и на Македонија. И тоа веќе може да го види целиот народ тука во Република Македонија, па и во широко во Балкано, па и европските држави и оние кои што ја разбираат политиката. Референдумот? За референдум ја мислам е тоа позитивно, оние луѓе кои што не се задоволни има право да бойкотира. Така да и тоа ме разбираш едно право на луѓето. Луѓето ја мислам повеќето од Македонија, тука во Република Македонија, па најмногу македонците кои се по нација, множинството гласа, ме разбираш, против. Така не гласа. Не гласа, ама не гласа, тие сакат да се искажат дека ми речеш тоа што владата и другите го прават, не е коректно. Но го искористува тоа меѓународниот фактор да кажат тие што не гласале, не знаеме какви биле нивните намери. Така што оние што гласале, тоа е нивниот ќе ги рачунаме, тие што гласале, како гласале. Тоа е политички одговор. Како што му одговара, така ме разбираш, ако бойкотирам е позитивно за нив, ќе го прифатат. Ако не е позитивно за Европската унија, нема да го прифатат. Така да тие има своја стратегија
и не ги интересира демократијата, туку ги интересира нивните лични интереси во овој момент што тие сакаат да успеат во овој регион. Но се во ова беше направено исклучиво со една цел, како што беше објаснето. Промената на името, Преспанскиот договор, договорот со Бугарија, референдумот е за Македонија да биде примена во Европската унија и во НАТО, бидејќи не постоел друг начин. Дали постоел или не постоел друг начин, тоа никогаш веќе нема да го знаеме, но ова помина кај добар дел од македонскиот народ. Па зависи како му е пласирано. Овде кај што се медиите, сите се под контрола на една или друга власт. Така да нема овдека слободен медиум, само еден слободен медиум е Македонско сонце или телевизија Сонце, кој што ја кажува вистината. Ние оваа телевизија имаме за народот да знае, да ја знае правината во секој едно време, било за политика, било за какви други работи кои што се случува во врска со македонската нација и македонскиот народ. За време на најголемите случувања, очарената револуција, која очигледно беше направена исклучиво за оваа намена, најголем промотор на целата работа беше Американската амбасада и господинот Бејли. Често пати, вие како американски граѓанин, велите дека Америка ни е најголем пријател. Како се овие контрасти во искажувањата? Ја би сакал една малце подлабочка анализа со малку повеќе реченици да ми објасните таа ситуација. Што не разбираме ние? Многу од македонскиот народ, верувам дека се сретнувате вие кога ќе дојдете овде, ви велат дека нема поголем душман од американците, но вие се обидувате нешто поинаку да покажете и да ни кажете. Јас и тогаш и сега ќе повторам, ние најголем пријател што ги имаме во светот, тоа се Соединетите американски држави, тоа е покажано уште пред 1900 година, така и некои други премиери во светот го има кажано Македонија на македонците. Јас тоа не го измислив, тоа се факти. Овие сите што се пропаганди, ја не велам дека секогаш правилно се постапува од другите земји, али во овој момент најголем проблем на Македонија е и Европската унија. Можам да кажем и еднаш го кажав уште 2017 година. Не е нас толку проблем Грција, него што не се проблем германците и французите, кои што имаат своји стратегии и размислувања како да го контролира целиот европски полуостров тука или цела Европа. Добро, што е онда идејата со Македонија? Што треба да биде по вас? Што они планираат да направат? Јас мислам, не е само Македонија. Тоа е многу поголема геополитичка платформа, кој што глобалистите, начело со Сорос и други тука низ Европа, сакаат да направат една хомогенна нација во светот, каде што ќе се контролира неколку центри и народот само ќе си прима информации и ќе работа онака како што ќе му кажат. Нешто како Кина сега што е денес? Не, ја мислам исто како комунизмот, ама ќе биде многу полошо од комунизам. Така што ќе се наредува од еден центар и тие луѓе може и во Индија и нема да бидат избрани од народот, туку ќе бидат избрани од некои структури кои што личноста му одговара во тоа време да ги спроведи нивните идеали. Верувате дека вакво нешто навистина се спроведува и возможно е дека ова навистина проект? Па мислам дека е проект. Можам да кажам дека овие со 1 милион што дојде од муслиманскиот свет во Германија и друга. Мобилизацијата во Германија и на други места ќе видиш дека од 80 милиони, скоро 10 милиони има луѓе од надвор. Тие луѓе секоја година се множат. Една ден, во овој момент се 10%, по 10 години 20%, така. Она се изменува што беше национално и гордо на секоја една нација. Јас мислам и европските држави во последно време тоа гледа и затоа последните избори во Европската унија се покажа дека има и други лидери што гледаат дека тој потек, оние што работа на еден глобализам и еден поредок, дека не е добар. И тоа можете да видите од изборите од прошлиот избор на Европскиот парламент.
Она што повторно мене најмногу ме заинтригира дека во моментот највлијателна нација во светот е за било кое Соединетите Американски држави. Дали постои големо свртување во нивната надворешна политика, бидејќи ние тоа се уште не го почувствувавме. Новата американска амбасадорка што туку дојде овдека? Дали мислите дека ќе има некои новитети? Бидејќи го спомнавте Сорос, еве само малку да се дообјаснам. Сорос заедно со USAID, која е владина организација, и Сорос невладина, иста сума по 5 милиони долари, даваа вкупно 10, секоја година за тогашните опозицијски медиуми, овие кои се денес, кои ја бранат и инсистираат на таа проевропска либерална политика на обезличување на народот и да се промени името и идентитетот. Дали ќе дојде до некаква одговорност некогаш? Бидејќи ако Америка има таква некоја промена, ќе треба да даде одговор зошто тогаш толку пари фрли за губење на идентитет на една мала земја. Видиш, тој проект не е само од Соединетите Американски држави. Тој е од Европската унија и многу, може да кажем повеќе Европската унија, за тој глобализам. Тој глобализам беше пред многу години поставен. Во првото време исто и јас верував на таков глобализам, ама не како што сега го гледам денеска. Затоа што со еден систем, со едно умие, тоа е истото што го правеше комунизмот. Ја мислам, секоја една нација, секој еден народ треба да биде признат и да му се даде шанса. Оти секоја една нација или племе има нешто да даде на ова земја, на овој свет. Сите имаме, разбираш, култура, која култура треба да се ја промовира. Ние не смееме да направиме една култура, една музика и еден да свири и сите другите да игра. Значи, што повеќе имаме слобода, секоја една нација да се изгради онака како што тие сака да ја изградат, али наравно ме разбираш со почитување на сите светски закони и институции во соработка. Али секоја една држава, ја мислам, внатрешно самата треба да си ги среди онака како нивната нација налага. Можам да кажам, мојот председател, Доналд Трамп, го кажува дека, ме разбираш, тој е председател на Соединетите Американски држави. И тоа е точно. И тој вели дека е само за Америка. Така? Тоа е точно. Например, тој е председател на Соединетите Американски, ќе се бори за Соединетите Американски, ќе ги штити интереси на Соединетите Американски. Не може да ги штити на друга држава. Како јас, например, ако сум во Македонија, така? Или германци од Германија, си ги штити своите интереси. Значи, не треба да дозволиме да биде контролирани или државите контролирани од други центри кај што ќе му налага како и што да се ги средува домашните проблеми. Зошто не се кандидиравте на председателските избори? Имено ако паметите, предпоставам дека имавте прилика да ја следите таа емисија некаде пред Нова година, без никаков повод, овде во мојава емисија, гледачите ја наметнаа темата вие да бидете председателски кандидат. Ја нити ја наметнав, нити имав намера, нити ги знае вашите планови, нити некојаш сум ги знаел, туку едноставно ми изненади народот. И многу јавување, имаше цела емисија, 120 минути, каде што луѓето вам веруваат. Толку беа разочарани од сите и во вас гледа единствена надежда дека вие можете нешто да спасите. Зошто се откажавте или зошто не се кандидиравте? Ведеш, можам да кажам, до последниот момент ние бевме готови за да бидеме еден од кандидатите на Република Македонија. Сите документи што беа потребни за да се предадат, веќе ги собравме се, али во последниот момент кога кажа дека треба да се заколниш и да бидеш председател на Северна Република Македонија, јас тоа не можам да го прифатам. Тоа име, ние сме Македонија. Ако некој друг сака да не прекрсти, ја не можам тоа да го прифатам. И заради тоа што сите оние кои што го прифатија тоа име, за мене се предавници.
а ја никогаш нема да го предадам македонскиот народ. Македонија ќе остане Македонија. Кој сака да се игра во ова време, може ќе помине време, 3 месеци, 6 година, македонското име ќе остане и ќе се вика Македонија за секогаш. Никој не може да го промени. Ова е сега еден тренд, али се гледа Европската унија се променува. Нови луѓе дојдоа во парламентот во Европската унија. Нови мислења. Така да војнина, нашето име можеме во секој време ние да се викаме. Никој не може и утре, ако ние сакаме да се викаме Република Македонија. Тоа го потпиша една влада која што немаше ни законски право да го променува. Тие се служат со лаги, со разни трикови, да ви достават дека тоа е подобро за вас, или за мене, или за други, за Македонија. Ја мислам, лагата не е уште од денеска, лагата е уште 91 година наваки. Го застана, кога направиме самостална Република Македонија, рекоја дека бивша Југословенска Република Македонија ќе биде за 3 месеци. После 3 месеци ќе се го смени името вака. Тоа веќе име стои скоро 30 години, така? И сето ќе ви биде мед и млеко, ќе ви донеса пари од Европа, од Брусел, од сегде. Дали некој виде во тие 30 години да му донеса една такви пари или народот да живее подобро? Ја не гледам. После тоа, рекол, ако го смениме знамето, се ќе биде во ред, само вие чутете, вие не знаете, тоа знаме не е наше. Тоа знаме е македонско знаме, тоа е македонско национално знаме, тоа е знамето на Филип Александар Македонски. Тоа се факти. Јас тоа не го кажувам фактите. Ние треба да ги гледаме фактите, а не да ги гледаме политичарите, кои што не е знае историјата, не е прочитали историјата, туку се занесува и кажува некои изјави без врска. Денес, ако сакаме да видиме точно кои сме ние, многу е лесно. Ќе си земе денка и ќе знаеме од кај сме и шо сме. Многу е просто. Ако ме разбираш, Европската унија и други мисли, не знат кои сме ние македонците. Например, Макрон не сака да не призна или не сака да влезе во Европската унија. Па нека појда во Лувр, нивниот музеум, карта има, ме разбираш, на Македонија, само пишува Македонија. Не е пишува Бугарија, не е пишува Србија, Албанија, не постои никаде. И овие земји не постои. Не постои ни Грција. Само Македонија. Грција никогаш не се викала Грција, Грција е името измислено 1832 година. Пред тоа е Хеленик. Република и денеска е во обвинети на Хеленик. Ние, ме разбира се, самите македонци во историјата, сами сме предавници и затоа никогаш не снимале досега направено држава, затоа што меѓу нас не постои слога. Дури ние не се сложиме, дури ние не застанеме, направиме една македонска национална стратегија, ние стално ќе тониме и секој еден од надвор ќе ни кажи како се викаме, овој лидер не е ваш, е наш. Дури тоа ние го дозволиме, така, а тоа го дозволува нашите политичари. Можем да кажам, двете политички партии си чутат, си она. Од вистината не смееме да се плаши. Ја ова што го кажувам, така, овде, го кажуваме на сенатори, конгресмени се. Ја не лажам, ќе провериш во книги. Ке збориме за тоа. Она што го велите како идентитет, главната работа која сега се врти е дека идентитетот не ни е загрозен, македонскиот јазик обстанува, дека ние сме и натаму македонци. Видиш, тие во 91 година ви кажува многу. Сонцето ова, ќе бидеме за 30 години вака. Да, рекоја сега сменете име и одма све. Не, секој Бугарија ви прави секакви проблеми. Излегува Борис. Им се може? Борисов кажа, не му се може. Оти не каже некој од нашиве, чекаме момче. Од каде, кај те видите? За да не ни прават проблем за да влеземе во НАТО. Тоа им е оправданието. Ние ќе влеземе во НАТО. Ама нема да влеземе во Европската унија. Никогаш. Ама еве јас ќе го кажам ова, така, сите му е страв. Па не мора да влеземе во Европската. Шо бараме оние што нас не сакаве? Да влеземе оние кои што сме. Ја имам почитување на Америка затоа што не признаа подуставното име. Не само тие, најголемите држави. Кина, Русија,
и други кои што се members of the United Nations. И дојде најпаметни неколку души во Македонија. Сите тие држави што не призна ги направи како да се глупи. Затоа што ние сме северни. Утре не знам како ќе не вика. Други ден ме Шали Ахмет или други ќе побара нешто друго. Сите што бара ние му даваме. На еден ден ќе останеме без ништо. И ќе останеме без ништо, господине Атанасовски. Рековте дека една земја не може да просперира и дека ќе пропадне ако народот нема слога. Грците, какви такви, они имаат слога по своите национални прашања. И добро им иде. Земаа од цел свет 400 милиона и решија сите заедно, не ви ги враќаме. Што ќе ни правите? Не се. Сакам да кажам, не гледам светла иднина за нас. Ние нема да се сложиме за ништо никогаш. До тогаш Али Ахмети и една минорна партија, без оглед што е на албанците, не е таа на сите албанци, владее со Македонија, затоа што од незе зависи кој ќе биде на власт. Они се тука пата и разликата кој ќе биде на власт ја прави токму Али Ахмети. И он одлично игра веќе 20 години исклучиво во свој интерес. Имате ли вие визија дека може после све ова што се изнаправи македонскиот народ да се обедини? Ја не гледам. Се е можно. Само слога. Ма нема нема слога. Да се навратам така Да. и албанците кои што живее во она. Ја не сум против ни една нација, ни еден народ, тука да бидеме јасно. Али јас сум за Македонија и ќе ги штитам интересите на Македонија. Али Ахмети ништо нема направено за Македонија, ништо нема направено за албанците. И албанците сакаат да живеат добро. И албанците сакаат да има подобар живот. Тука сте во Али право. овдека, И они во се многу Македонија, тие незадоволни. живе во Македонија. Значи, и за нив условите треба да бидат добри. А не се. И не се. Значи, тие не треба исто дода со идеите и мислите на Али Ахмети, а било кој друг албанец. И било која друга партија. Или македонска. Ние овде на овие простори што живееме сите народи, така, имаме и Срби, има Бошнаци, имам се. Ние сите сме луѓе, дојдени на оваа планета од исти Господ и треба да најдеме начин да живееме. А не мали политичари, 10 души, креатира политики и прават разни криминали и не се осудени во штета, ме разбираш, на сите овие народи што живеат на територијата на Македонија. Не сакам да зборувам во другите соседни земји, се случува истите работи. Кажи ми, која е тука во Европска, на Балкано, која просперира која држава? Никоја. Има проблеми. Политичарите се проблем. А некогаш ме разбираш и народот проблем, затоа што не ги избира правилните луѓе кои што си ја сака државата и кои што сака нешто да направат и за нив и за иднината на нацијата. Па овој народ веќе 30 години скоро едните исти политичари ги бира. Види, затоа нас не е потребна една изборна единица. Со листи, со личности кои ќе народот гласа. Овој систем е направен само 2 партии да владеа или 3. Кажи ми, која е друга помала партија може да успее тука во Македонија? Нема таков начин. Начинот треба да бидеш или црно или бело. Затоа народот треба да ургира и да не оди на избори ако не се промени системот, ме разбираш, избирачки. Една изборна единица. Што ќе се добие со тоа? Па ќе се добие најквалитетни луѓе кои што може да ја вода оваа држава. Нас ни треба квалитетни луѓе, не ни треба Трајко или брат ми да го клам, ако не го обидува да биде на банката. Така Може ли? да го образложите ова малку повеќе? Па може, наравно. Ако се кандидатира личности, така? Се кандидатира, да речеме, Трајко, не е видно. Трајко во прилеп го знаат кој е што е, се докажал дека не е криминалец, не е ова, ќе го изгласа. Во овој момент, како што е, кажано, број 4 прилепи до Струмица, така? ВМРО ќе најде 20 души, прво ќе Клај Магаре, па кој тоа, сите влегувам натре. А тие може не се способни луѓе. Ама народ мора да изгласа таја листа и затоа тие влегува луѓе кои што не се мислам јас квалитетни. Сега, тие што би можеле тоа да го направат, се истиве овие кои на таков начин доаѓаат на власт.
Зошто би си исекле гранката? Кој ќе го промени овој систем? Ја не гледам како... Ја мислам, со притисок на народот, се може да се промени. Тоа е многу едноставно. Види, господин Атанасовски, вие се занимавате со Македонија подолго од мене, но јас за 20 години не можам да видам начин дека народот има шанси да измени нешто. Не дека има начин, туку и нема храброст. Еден од начините е бойкотирање, кој ќе закажа, ако закаже некогаш избори, никој да не излези. Бараме промена на изборниот. Најдобрата варијанта ние да ги избериме. Не мора јас да бидам. Најдобрите луѓе, ако не ги избериме, да не водат нас. Тури пепел на државата. Че имаш, ме разбереш, луѓе кои што ме разбереш, само ме разбереш, че се ценка и че си дава тендери на своите луѓе, братуче или ова. Таква работа не треба да постои. Криминалот треба да се запре. Ама не може да се запре. Тоа е толку длабоко во општеството. Па преку ноќ може да се запре ако имаме здрави луѓе кои што вистина сака да среда да работат. Видете. Ти мислиш овие сакаат да среда да функционира добро? Не. Па ја мислам дека не. Затоа што му одговара. Не ова, тргни го од екран. После ќе збориме. Му одговара едно измешана ваква ситуација како што е сега, за да можеме, разбираш, така да си пишуваат тендери своји или она или друго. Ама тоа е толку силна структура. Па еве се сретнувате со обични луѓе. Има ли човек што не дал макар кафе мито за да земе хартија? Има ли човек што не се вработил без врска, партиска или не партиска? Има ли човек што за најобична работа? Сите сме дел, пази, тоа е корупција. Па корупција. Можеби ниска. Колку идеш погоре, толку е повисока. И сега, кога народот е корумпиран, народот вика, не сме. Абе, сите сме. Чекај да прашам нешто, чекај преку ред, чуј ми го ова, заврши ми она, ама морам, сите имаат оправдание. И како идеш нагоре, се поголемо. И ја стварно не знам кој ќе се осмели да си погледне огледалото и да каже: ало, ти не чиниш, ја не чинам, јас сум лош човек и од сега ќе станам добар човек. Ова е само Божја категорија. Ова треба Господ да те пукне по глава сериозно, за да се свестиш. Пошто не гледам дека нас нешто ние како народ сме чукнати по глава, па памет да ни дојде. Видиш, сите има корупција држави. Така? Така е. Не можеме корупцијата да ја доведе до нула. Ама Никаде. да ја доведеме на многу подобра степен него сега. Апсолутно. Али тоа е да почнеме со феа избори и листи, да гласаме за личности кои се кажале во општеството, направиле нешто, дека не се коруптирани и дека тие кои ќе дојдат на власт не ида за да прават такви спекулации, че има наравно од нив некој процент, али многу е лесно кој е многу помал проценто, тие луѓе па на едните избори или некој друг начин да бидат отфрлени и да останат оние најдобрите да го водат општеството и да го водат нацијата и државата. То значи, една изборна единица и тогаш гласам За личност. За личност гласам. Да. Не гледам дали е ВМРО, СДСМ или ДУИ, туку гласам за личност. И ДУИ ќе си има своји личности, така? Ама знаеш која е личност се мерзуваш на листата? Не. Се е тоа во ред. Да. Дали, например, Јанко Илковски, припадник на МАК. Да, бе. Така ќе стои? Да. Аха, добро. Не, партиите ќе си оната, така? Може и да има независни. Така? Тој ще гласа за нами. Ако луѓето гласа множество за независни, тој добива. Сега нема шанса спрема како што е системот направен. Само ако си мератиш од голема политичка партија, тогаш можеш да успееш, така, на пример ВМРО, така, не може повеќе од 10 пратеници да добија во тоа изборна единица. Така е системот направен. Од другата страна СДСМ, па неколку други од албанските партии, во овој момент системот е направен само за неколку големи партии. И затоа истите луѓе цело овие 30 години владеат со македонскиот народ.
Искрено да ви кажам, последниве 7-8 години ја имам сосема поинаква теза како работите можат да се променат кај нас, а последниве неколку години веќе сум забетониран. Ме интересира ваше мислење. Се што почнува во Македонија е од корупција, и кај политичари, и кај народ. Тука се согласуваме. Кога би имало честност и би морале честно да работат, они не би биле подложни на странски, домашни, криминални бизнис влијанија, туку здравиот разум да ги води. Кај нас судството е во катастрофална ситуација затоа што ние имаме прекрасни суди, имаме извореден систем, но се подложни на притисок. Нашите суди беа под притисоци на амбасадори, суди вака, суди онака. Недозволиви работа, незамисливи во светската политика. Не гледајќи дека било која власт да дојде, прво што прави става рака на судството. СЈО, МЈО, ОЈО, судство, суд 1, суд 2, тоа е тоа. Сте имали и вие мака со судови, знаете многу добро како е кај нас. Катастрофа. 15 години, 20. Знам судство како функционира, затоа што 15-20 години сум на судови тука. Не дека е потребно, затоа што двете политички партии мене не ме сака да видам тука. Двете политички партии не ме одговарам. Затоа што сум чесен и што си ја сакам својата нација и држава. А на нив тоа не ме одговара. Мене не може да ме подкупа со пари. Зашто не можат? Па не може. Се шегувам, карикирам. За мене е посвето Македонија, него пари, не било што. Како Доналд Трамп. Е билионер. Што е? Дали му треба на позиција? Ништо не му треба. Има за 7 Тој живот. Тој сака да направи и да биде Америка first. Кој ќе рече Америка first. Јас сакам Америка, Македонија first. Веднаш идеме на тоа. Значи само поентата ми беше. Судството во Македонија не може да се промени со политички систем од овие партии, од овие луѓе. Не може. Но, точно. Дали би можело обединети... Во момент не може. Може во иднина, не е проблемта. Значи, ама, бидејќи не можам ја иднина, остарев, Ѓорџ, стар сум више. Добро се, не може преку ноќта. Сакам да кажам, може ли Обединети нации со помош на Америка, Кина, Русија, да ни испрати Untouchables, еден борд кој ќе го преземе судството, кои би биле неподкупливи, кои би биле неподмитливи, кои не би биле под влијание на никаква политика, едноставно, праведно судење. СЈО требаше тоа да биде, испадна фарса. Го видовте. Мислам се согласувате со мене, предпоставам. Да. Така? Што мислите? Дали постои ваков преседан? Јас знам дека е тоа губење на... Не, ја не се сложувам. Одобро да дојде некој да ни кажува и да ни суди како ние треба внатрешно да си не да ги заштити судиите да не бидат под притисок. Ние треба да ги заштити. Кој тоа ние бе, Ѓорџе? Луѓето идни кои ќе дојдат, имаме избори. Народот малце треба да се опамети. Јас мислам во овој момент народот е многу попаметен него пред 30 години. А пред 30 години беше наивен. Почна лажат, сите овие лаги почнува да излегува. Нема промена на името, го смена името. Нема промена на идентитет, се сменува идентитет. Сега дури почна личности други. Утре ќе дојдат, ако ја не му се свидувам, ти не си тој, ти си не знам кој. Ѓорџ. И ги гледам и овие што се соседни земји, така, и лидериве се расправаа со една таква глупост. И тие таму во нивните држави пред да се ги стрета работите, многу е подобро, и судство и ова што го кажуваш, не е таму благосостојба. Погледни Албанија и други, уште поголем криминал. Жално и таму, жално и овде, па и во Бугарија, па и во Грција. Значи некому одговара да е Балканот ваков. Не, јас мислам е најмногу и народот крив. Затоа што не гледаме, разбираш, да ги избери. И плюс, овие системи, што се избирачки системи, треба да се променат. Едно системите, јас што го гледам, е најдобро да се променат, да се гласа за личност. И личноста во Прилеп, ако е Трајко, например, овде кај тебе, сега си ти звезда, те знаа, така? Дали го знаеш, речеш Петко од Битолди, а гласаш? Не го знаеш. А луѓето таму на локално ниво го знаа кој е тој.
Што има направено? Каде е роден? Значи, Трајко се покажал, го видовме, има компанија, способен е. А овдека сега се кандидатира луѓе за да дојде на власт, за да се збогатат. Па некој има и богати име, разбираш, не му се многу, малку пари му се, сакаме, разбираш, милиони. Страмота е. И ова се гледа многу јасно и гласно, како криминал се врши така, а никој не одговара. Овие дојдоја така, криминално да го средат. Дали го средија? Па какво средуење криминал? Добре, јас те прашам, значи не го средили. Значи не се способни да владат со државата. Треба брзо што побрзо тие да си од дома. Ај ја да не зборам. Ќе ги отвориме телефоните, нека каже народот. Па ќе ги отвориме неправо. Почитувани гледачи, господинот Атанасовски ќе одговара на вашите прашања подоцна, но ја имам уште едно за што морам првин да го прашам. Дали сте вие член на Републиканската партија? Да. Да. Какви се вашите релации, кои позиции ги држите таму и какво е вашето позиционирање во таа партија? Видиш, јас сум член на Републиканската партија многу години. Во Соединетите Американски држави, да. Член сум на Конгресо, на Сенато, има таму повеќе места да се зачлениш, може да бидеш локално зачленет и други. Значи политички сте активен и таму? Доколку што јас сакам, сум политички активен. Добро. И во последно време се активирам повеќе, затоа што мислам дека еден ден може да помогне многу повеќе на Македонија со моите луѓе што ги поседувам и ги познавам во Соединетите Американски држави. Ја би сакал да го видиме вториот клип за 21 секунда е дипломатска офанзива на Ѓорѓе Атанасовски во корист на Македонија и дебата меѓу двајца председателски кандидати на СД во Орландо, Флорида. Дали може режија да го видиме тоа, а вие да ми искоментирате? Со кого сте овдека сликани и што е ова? Ова е Рон Десантес, беше конгресмен во Конгресот на Соединетите Американски држави. Ви имавте средба со него? Средба и јас сум еден од што помагав за да се кандидатира за говернер на Флорида и веќе минатите избори добија да биде говернер. Другата личност не ја гледам тука. Да. Майкл Вулц. Майкл Вулц го завзеде местото. Кандидат за конгресмен од Републиканската партија. Го завзеде местото што го имаше Рон Десантес во Конгрес. Исто јас може да го пуштите клипот со него си имам многу пати сретнато. Майкл Вулц. Тој е истиот само при крај, да, отиде, добро. Исто тој доби и исто јас бев еден од поддржувачите, а исто е на параличниот говернер на Флорида, Рик Скот, кој што денеска е во Сенато доби да биде во Соединетите Американски држави. Океј, овдека не гледаме во моментот друга слика. Исто и овај што е на левата страна, вака по-дебел. И тој се кандидатираше, но за жал тој не доби и тој се кандидатираше за да биде конгресмен. Исто од Републиканската партија. Исто од Републиканската. Сите овие што ги гледате на сликата се Републиканска партија со демократите толку јас. Во некои ваши извештаи и објави што имаше на страницата на Македонско сонце имаше и дека ова е тука. Вратете го тоа, да? Ова е тука долу што сме сликани е исто конгресмен од Вест Вирџинија. Ни е доста голем пријател. И можете да видите слики со Доналд Трамп и други места кај што патува со Air Force One, кои се големи пријатели. Исто е мојот пријател Рон Десантес е голем пријател со Доналд Трамп. Вие немате уште остварено средба лична со Доналд Трамп? Не, али имав закажано 2 пати, али поради повисоки работи кои што излегува во границата Мексико со емигрантите, се откажа таа средба. Па така да во иднина ме е многу лесно ја да закажам со Рон Десантес, со Алекс Муни или со други.
Они како високи функционери кога се сретнуваат со вас, претпоставувам дека вие ја користите секоја прилика да зборите за Македонија. Што им кажувате и што они до сега успеа да разберат? Видиш, бидејќи сложено е малце Македонија да ја разбереш. Не знам што се случува тука, затоа што и не би требало да знаат за нивна, али кои ќе седиме ние, повеќе пати тие да кај мене во Флорида и одиме на поручок, и на тој поручок дискутираме за Македонија, па дискутираме и пошироко за светската политика. Што се случува и во Европа и на други места, и многу пати сака да знаат моето размислување, што ја размислувам, да било за глобализам, да било за Европа, за Македонија, и како Македонија е разделена, а исто му подарувам книги Македонска империја на сите оние што ја ги сретнувам. Му подарив исто книга лично на Даниел Тромп Джуниор, синот на Даниел Тромп, на девојката негова, имам некои слики тука, така да имам добри конекции. Дали тоа може да помогне реално? Дали они кажуваат, бидејќи нели рековме дека и некои владени институции како USAID помогнаа многу за оваа ситуација да дојде вака како што е, бидејќи сметаа дека е тоа добро, нели? Тоа очигледно дека збори дека и во структурите на американската држава постојат раслојувања на концепти. Едните се либерални и сега Доналд Трамп кој мулета како слон во порцеланска продавница и им растури целата шема. Но очигледно дека тие структури не се менуваат преку ноќ. Што се случува и зошто не можеме се уште да ја почувствуваме бенефитот од таа промена во која има Америка и американската политика спрема нас, например? Во моментот, Соединетите американски држави има најдобра економија. Благодарение на мојот председател Доналд Трамп. Многу лидери во светот така размислува многу поинаку. Тој многу убаво кажа, Америка фрст. Тој е председател на Америка. И тој ги штити сите интереси што се случува во Америка и надвор. На многу лидери на овие што се поранешните. Например, Демократската партија, која што е многу поврзана со глобализмот, Обама, да речеме, Џорџ Сорос, Хилари Клинтон и други, тие се исто многу блиски со европските лидери. Со доаѓањето на Тромп, кој што никој не мислеше дека ќе добија, така, никој. Сите беа препарирани дека Хилари Клинтон ќе биде идниот председател. Но благодарение на Господ, да се зачуваме радош Америка да биде стронг, да биде јака, Господ помогна, Доналд Тромп да биде нашиот председател. Реално, анализите говорат дека молчаливото мнозинство ја направи таа разлика. А тоа се семејните луѓе, работливите луѓе, оние луѓе кои не искачаат на протести, кои не дигаат халабуки, кои не удираат у тамбори, кои не полнат кондоми со боја и фрлаат по згради, дека тие ја направија главната работа, дека почувствуваа дека нив им треба не председател кој убаво ќе им зборува, туку им треба менаџер. Јас мислам дека Доналд Трамп зборува најубаво и кажува вистината. А повеќето луѓе како и овдека, некој ги лажи, така, одма му верува, му шлака. Што кажа, леле, човеко, абе што направил? И се уште е така. Овие 20-30 години јас се инволвирам во Македонија. Исто се кандидатирав за председател. Ми ги задо гласовите, подписите, ја ги предадов тука. Тие бердош не сака ја да излезам во трка за председател, затоа што не знае кој стои зад мене. Јас со Кирил Григоров бев пријател, ако сакав да му бидам против кандидат. Кирил Григоров се покажа да е многу феа човек. И тој ми кажа сите овие работи како тие се собирале за мене да ме отфрлат, да не влезам во трката. Затоа наместо само мене да ме отфрла од трката, го отфрла и Турчино, да се размисли дека ме радуваш не е само Џорџ, еве и Турчино ќе го отфрлиме.
многу прашања се наметнува. Кажи, Уште нема ова проблем, да ве прашам тогаш. Сметате ли дека ако се промени политичката структура во Америка, повторно може да биде полошо за Македонија? Во овој момент јас мислам за Македонија, републиканците, па мислам и за целиот свет, мислам политиката ќе биде подобра. И е подобра. Не само за нас, туку за цел свет. Па мислам. Мислите ли дека Доналд Трамп ќе победи повторно на избори? Како и порано што јас не гарантирав, ја бев единствениот што кажав дека ќе победи и тука луѓе што јас соработувам ми кажа тоа нема шанса. И деноко се Ги гледавме у амбасада со бели фаци какви беа пребледени, додека ги чека изборите сите на чекајќи деноко на Хилари. таму се гласаше, одовде луѓе ми се јавија, значи немој да изгубиш волја или во депресија ако Доналд Трамп. Јас реков, негуваме, не сум од тие луѓе што водам во депресија. Мама, јас ви кажувам дека ќе добија. На дено кога се гласаш. Од кога добив 3 дена не ми се јавија, затоа што во правост. Зошто мислите дека сега ќе добие? Милиони нови работни места? Па или во моментов така има најмалку луѓе незапослени во последните 50 години, 3,6%. Сметате ли дека тоа знае да го цени американскиот народ? Треба да така, како може да се крени стандардот и други? Значи, треба се отворат работни места. Што повеќе луѓе работат, толку истото беше и во Македонија, па народот ја смени власта. Придонесуваме, разбираш, повеќе даноци и други. Овдека некогаш не е се даноците како што ние мислиме. Уште државата работи на некој си систем кој што ја мислам не е добар. А сметате ли дека либералите, Европа, Сорос ќе успеат да направат некоја голема скалабуци? Европа е во голема каша, само не се кажува. Добро. Италија преку $1 трилион, 2,3 илјади милиарди, така. Така ли е? Така. Што се добри, каже. Европската унија. Ами Франција го кажеме, не знаеме колку е. Не ги кажуваат тие цифрите. Сека за Италија во овој момент. Не можам да разберам само. И сега ние одиме таму кај што сите закопани до гуш да ги спасуваме. Британија излегува од Европската унија, Тереза Меј доаѓа овдека и вика сменете го името за да влезете у Европска унија. Парадокс. Така ли? 2 години, така, еве да зборуваме за Македонија, малку да збориме за Бретекзи, така? Okay. Народот си кажа, сака да излези. Тоа е демократски. 2 години, така и нешто, не може да излезе од Европска унија. Што е проблем? Тие се ветеродна сите. Значи, Европската унија ја замолувам така, да не се меша во внатрешните работи овде, да си гледа нивните работи, да ги среди, па ние ќе копираме ако случајно е нешто добро. Ако не може тие да копираат кај нас. Господин Атанасовски, јас сега би ве замолил една кратка пауза да направиме, а веднаш потоа да ги отвориме телефоните и ги канам сите гледачи, било какво прашање да имате до господинот Атанасовски, слободно да му го поставите. Он е расположен и сака. За разлика од многу политичари што дошле во мојава емисија, тоа со години наназад, ретко кој се осмелува да одговара на отворени телефони. Одиме. Визијата на Ѓорѓија Ѓорđ Атанасовски. Раскажувајте ја вистинската библиска приказна за Македонија. Само сонцето е постаро од Македонија. Неслучајно Доналд Трамп и Рокфелерови ја избрале Флорида за место за одмор и рекреација.
Браќата Ѓорџ и Јосиф Атанасовски инвестираа повеќе од 80 милиони долари на непосакуваното место во светот – Ормонд Бич. Стамбениот комплекс Ормонд Ренесанс со супер луксузни апартмани се наоѓа на најатрактивната крајбрежна локација на Атлантскиот океан. Во непосредна близина на комплексот се наоѓаат аеродроми, шопинг и спортски центри, голф игралишта, музеи, културни споменици, паркови, болници. Се на едно место. Плажа, шопинг, рекреација, атракција, релаксација и вие. Ве очекуваме. Македонска империја, издание на Ѓорѓија Ѓорџ Атанасовски. Дознајте ја вистината за македонската нација. Прочитајте повеќе на www.makedonskosonce.com. Во втората книга, само сонцето е постаро од Македонија, од Ѓорѓија Ѓорџ Атанасовски. Ке чита. Коментари, соопштенија, реакции, изјави, интервјуа, заложби за одбрана на името и идентитетот, вечниот копнеж кон татковина. Големиот љубеник во еднината на Македонија. Донатор и голем хуманист. Големиот македонец. Голема љубов кон древните македонски корени. Само сонцето е постаро од Македонија. Ѓорѓија Ѓорџ Атанасовски. Онлайн издание со содржини и вести од сите области од Македонија и од диаспората за афирмација на македонските национални вредности во цел свет, секаде каде што живеат луѓе чија етничка и државна припадност ги поврзува со Македонија. Македонско сонце, 18 години, македонски светски магазин. Пендаровски заев се лице и позадина на една иста паричка. Просто е за неверување колку ја понижуваат Македонија и македонската нација која им се падна во моментот да ја представуваат во странство. Почекавме доволно долго да добиеме објаснување или демант од кабинетот на Пендаровски за тоа дали навистина на Борисов му се обраќа со љубави или така ни се причинува на видеозаписот. Изгледа дека и Пендаровски и неговите соработници се воодушевуваат на приземниот однос на бугарскиот премиер. Нема друго логично објаснување за сервилниот однос на малцинскиот председател освен познатиот синдром во кој после некое време жртвата почнува да си го обожува својот джелат. Имате ли барем грам срам? Имате ли барем малку достоинство? Имате ли барем малку нешто патриотско во себе? Имате ли воопшто чувство за македонските национални интереси? Разбира ли сега Пендаровски колку штетни последици предизвикува неговиот срамен став за Гоце Делчев? Пендаровски му одработува на Борисов подкрепа за идиотската теза на бугарските националисти, еден народ во две држави. Затоа за него тој е северно-македонски президент. Дипломатски и протестни ноти не се доволни за Борисов, Захариева, Каракачанов и компанијата. Вистински македонци на вакви понижувања реагираат соодветно и реципрочно. Договорот со Бугарија се раскинува еднострано согласно член 13.3 од истиот. И ајде со здравие.
Шарените лаги на немакедонските функционери дека македонскиот идентитет е бетониран и покрај предавствата со Бугарија и Грција секојдневно се разобличуваат. Пендаровски, Заев, Чекеринска и Димитров прифатиле за фотели, привилегии и гола власт да одработуваат на штета на македонската нација. Се ближи политичката казна. Македонскиот народ како суверен владетел на македонскиот идентитет жестоко ќе ги порази внатрешните предавници. Доаѓа ново време во кое се што е свето и македонско ќе биде вратено без компромиси. Никогаш Северна Македонија вечна, пишува председателот на Македонската алијанса Ѓорѓија Ѓорџ Атанасовски во писмената реакција за сервилниот однос на Пендаровски на самитот во Сараево. Македонска империја, издание на Ѓорѓија Ѓорџ Атанасовски. Дознајте ја вистината за македонската нација. Прочитајте повеќе на www.makedonskosonce.com. Визијата на Ѓорѓија Ѓорџ Атанасовски. Раскажувајте ја вистинската библиска приказна за Македонија. Само сонцето е постаро од Македонија. Онлайн издание со содржини и вести од сите области од Македонија и од диаспората за афирмација на македонските национални вредности во цел свет, секаде каде што живеат луѓе чија етничка и државна припадност ги поврзува со Македонија. Македонско сонце, 18 години, македонски светски магазин. Големиот љубеник во еднината на Македонија. Донатор и голем хуманист. Големиот македонец. Голема љубов кон древните македонски корени. Само сонцето е постаро од Македонија. Ѓорѓија Ѓорџ Атанасовски. Неслучајно Доналд Трамп и Рокфелерови ја избрале Флорида за место за одмор и рекреација. Браќата Ѓорџ и Јосиф Атанасовски инвестираа повеќе од $80 милиони на непосакуваното место во светот – Ормонд Бич. Стамбениот комплекс Ормонд Ренесанс со супер луксузни апартмани се наоѓа на најатрактивната крајбрежна локација на Атлантскиот океан. Во непосредна близина на комплексот се наоѓаат аеродроми, шопинг и спортски центри, голф игралишта, музеи, културни споменици, паркови, болници. Се на едно место. Плажа, шопинг, рекреација, атракција, релаксација и вие. Ве очекуваме. Мене бурек само еден човек ми има донесено. Вистина така мислите? Само не во време. Ми има донесено Марјановиќ, професорот. И јогурт ми донесе. Му викам си ја утнал поентата ако ми носиш бурек, пошто... Во живо да не? Ова е во живо, одиме веќе. Да.
А следниот пут донеси бурек, па ја Не фала бе, ќе ти вистина, кажам. ама бевне нагости и немам време да купим. И Или ако ќе ти донесе бурек. Потруди се, шо? Сега не можем да сега не можем да ја терам емисијата, сега веќе се вознемирив. Не бе, Гале, ако е тераш убаво, на крајот ќе добиеш бурек. Ај, ќе добија бурек. Среќен сум. Имам прашање од еден мој гостин овдека, Александар вели, прашај го за инвестирање во издавачка деност. Инвестирање во издавачка деност за историја, археологија, етнологија, романи и раскази, најдобрите дела од тука, да бидат преведени на англиски и да имат дистрибуција низ светот. Дали би можеле да формирате фондација која би го менаџирала за да ја промовира македонската култура, историја и уметност? Јас можам да формирам, али мислам е најдобро македонската држава то да се го превземи и сите овие работи што господин ги поставува треба да се добија помош за ние надвор да ја промовираме Македонија и македонската нација и се што е вредно. Ние преведуваме класици за тука, бидејќи ни се потребни, но не преведуваме наши работи за надвор. Па видиш, Еве, единствено вие што ја направивте книгата Македонска империја и на македонски и на англиски. ја мислам, сите оние работи кои што се многу важни, ние треба да ги преведиме, ако не сега денеска, во еднина кој ќе имаме поголема можност на енглески, затоа што ако сакаме да му кажеме на народот, она што сакаме да му објасниме, мора да ги биде телефоните. преведено и на англиски јазик. Замолувам режијата да ги даде телефоните на располагање. Имате 3 телефони за контакт. Имаме веќе двајца гледачи кои чекаат. Добро вечер, повелете во програма сте. Ало? Ало, добро вечер. Повелете. Добродошол. Погласно режија. Како се викаше Џорџ, добродошол, нека да биде во Македонија и да изгради исто така како Орбан Бич што е изграден. Све најубаво Ја ништо не разбирам. Ало, слушате ли ме? Ја двајве слушаме, двајве разбираме, искрено да ви кажам. Да те повторам. Ако може да повторите, стиши ни ги микрофоните наши и пушти ја неизе погласно. Повторете, господја. Добредошол Џорџ во Македонија и да се убаво помине и да изградува Македонија како Орбан Бич што го изградил во Америка, каде беше? Добро, фала многу, поздрав добивте. Добро, благодарам, ве разбравме сега. Значи така Видиш, ќе тоа ти е добра идеја. Ја мислам Македонија е прекрасна земја. Ние македонците можеме тоа да го направиме само ние што живееме тука или што живееме во моментов. Со една подобрување пред се на економијата на Македонија. Без да подобрување на економијата не можеме да остваруваме такви големи проекти, а со една вајбрантна економија каде што народот ќе му се покрени стандардот, каде што може да инвестира во станови, во згради, било и други какви проекти кои што се потребни за оваа држава. Зошто не инвестирате вие тука? Јас сум најголемиот инвеститор, ме разбираш, македонец по потекло од странство во Република Македонија. Друг нема. Благодарам. Добро вечер за следниот гледач. Ало, добро вечер. Повелете во програма сте. Љупчо овдека. Повели Љупчо, стиши ме нас, пушти го гласно Љупчо. Ало? Кажи. Ало? Повелете, ве слушаме. Слушам, да. Сакам да го прашам господинот, има он политичка партија? Да, Да. имам политичка партија Македонска алијанса, Да. која во овој Да. момент сум во коалиција со ВМРО ДПМН. Само сакам да ви кажам, земите двојца луѓе од Македонија, направите една обиколка, ќе имате 500.000 фанови на вас, за вас. Тоа е Игор Џамбазов и Тони Михајловски. Земете ги со нив, направите една обиколка околу цела Македонија, народот ќе ги забори и СДС, и ВМРО, и ДУИ, и МУИ, сите ќе бидат со вас. Тоа ви гарантирам. Ви благодараме и тоа е мојата замисла во да бидеме присутни тука во Македонија. Ама со Тони Михајловски и Игор Џамбазов заедно. Да. Добра идеја.
Благодарам за советот. Благодарам за советот. Фала, убава вечер, пријатно. И на тебе, ајде, пријатно. Ќе приумреме, ќе балдисаме со Тони и со Джамбас. Ќе биде циркус, спектакл. Unique experience. Добро, телефоните се отворени за вашите јавувања. Ако имаме следен гледач. Да. Добро вечер. Добро вечер, драги господин Илковски, господине Атанасовски, Мите Василев од диаспората од Германија. Ово ми е втор пат со вас, господине Атанасовски, на овака да се слушаме. Еднаш бевте кај Томич, а сега сте со господинот Илковски. Ме радува што десно од вас постои македонското знаме, македонските корени, и човек од мајка роден кој си ја сака Македонија. Јас сум пресреќен што ве гледам, уште посреќен ќе бидам ако можам со вас да се видам некоја прилика во Македонија барем. Во секоја едно прашање. Вие сами гледате дека во Македонија, мое мислење, секој има свое, се додека македонскиот народ и политичарите не се оттргнат од комунизмот, ние напред никој пат нема да појдеме, никој пат. Овака не се работе, некој ќе работе, ќе дојде, ќе му земе све што е изработил и мора да си чуте како што беше у комунизмот. Колку да ме мразе, да ме неке, јас сум македонец, било каде да живеам, само тоа ќе останав. Финансирав исто у Македонија, јас не секам мерило како вие сте звездата на звездите, сонцето на сонците, секоја ви чест. Но работата е следна, со таква политика како у Македонија што се работи, се оттуѓува својот народ. Не знам дали ќе ми даете за право, но јас го тоа така гледам. И народот не бега од Македонија, него тражи си екзистенција. Јас да не одзимам многу време, извините, да не ви одзимам многу време, да ве поздравам уште еднаш, за да дадеме Благодарам режија. Да Лека ноќ и пријатно, господине Џорџ. Благодарам за човекот кој што телефонира од Германија. Се сложувам со многу негови размислувања. Ние македонците вистина треба да си земиме работата во своји раце и во иднина е потребна нова влада, нови македонци кои што ќе ја водат Република Македонија во иднина. Имаме способни луѓе во Републиката, но тие луѓе во овој момент не се на власт или на места кај што би требало да бидат онаму кај што му е местото. Јас мислам дека македонското име и ова знаме никогаш нема да ги снема, како што си мислеа дека со промената на македонското знаме национално ќе ги реша сите проблеми, но еве го гледате зад мене е сонцето, кое е сонце на мојата политичка партија, а во иднина јас мислам, ако македонскиот народ, ако ми даде шанса, ако застане зад мене, ова сонце што гледа зад мене ќе биде сонцето на македонската држава. Одиме со следниот гледач. Добро вечер, повелете во програма сте. Ало? Добро вечер, повелете, господине. Добро вечер. Добро вечер, повелете. Би сакал да зборам со господинот Џорџ Атанасовски, имам едно прашање за него. Добро вечер, повелете, господине. Повелете. Значи, многу е едноставна работата. Го гледа телевизорот, не слуша на слушалката, има тука едно доцнење и застанува во луп. И мислам дека од режија го исклучија заради тоа доцнење. Нема проблем. Јас се извинувам. Нема. Нека се обиде повторно, само стишете го звукот од вашиот телевизор. Добро вечер. Ало? Добро вечер, повелете. Јас сум Да, вие сте, повелете. Во програма сум? Да, во програма сте, повелете. Гледач од Берово. Повелете. Поздрав до Вујкото од Америка. По презивето ти се паѓа Вујко.
да не должи политички, дали може как што го изгледа возилите на центарот, да слободно се разговара, да остава број телефонски и дали гледат тебе да се разговара во Америка. Дали е тоа можно? Вие го слушате? Режија, може, ако разбравте вие, може да ни реплицирате? Како? Ништо не ве разбравме, господине. Ве слушаме, ама не можеме да ве разбереме што е прашањето. Прашањето ми е додека дошол вујкот на дали во Америка може да се разговара со него, таму живееме во близина. Кај што можеш да се разговара центар во Њујорк? Викни гласно. Кажи. Дали ќе ни дозволи да разговараме во Америка кога се врати сега, не сега да Фала многу, ова е од битна, јас се извинувам господине Ѓорѓ. У моја емисија приватни разговори нема. Значи ќе одговарате само од општ интерес на луѓе. А тоа приватно ако ве бара некој, тоа е ваш проблем и негов. Ве молам, мојава емисија да не се злоупотребува за лични контакти. Во ред? Ви благодарам. Одиме со следниот гледач. Господино Ѓорѓ, благодарам, пријатно. За лични контакти најдете си. Мојава емисија е за политика, историја, за цивилизација, за култура, за уметност. Тука се прашањата. За лични муабети, навистина најдете си друг медиум. Ве молам. Се извинувам, господине Атанасовски, се извинувам на гледачот. Ама, добро, тоа е мојата карма, им дозволувам се и се што па луѓето за приватно си сваќаат. Добро вечер. Добро вечер, поздрав до гостите во телевизија, поздрав до сите гледачи. Дали се слушаме во јавноста? Да. Голем поздрав до господинот Ѓорѓ, Nef of King of Macedonia. Голем поздрав, Ѓорѓ. Држи се на тоа што го рековме. Добро. Имате некое прашање? Да. Повелете да чуеме? Тој е Ѓорѓ Климе овдека. Терај она што зборувавме. Благодарам многу за јавувањето, лека ноќ и пријатно. Одиме веднаш со следниот гледач. Добро. Ти текна кој е? Не. Не. Поздрав до председателот. Убаво е што го сменивме името на државата Северна Македонија, до председателот Пендаровски. Па имаш репризата, можеш да видиш што е кажано кај мене. Добро вечер. Добро вечер. Повелете во програма сте, господине. Добро вечер. Добро вечер уште еднаш. Повелете. Па ме нема. Добро вечер. По трети пат. Добро вечер, Јанка. По четврти. Добро вечер, повелете, говорете. Добро. Поздрав до тебе, поздрав и до господинот Ѓорѓе Атанасовски. И Капчворк се возбуди, па му застана мислата. Добро, поздрави. Ете, најмногу поздрави. Благодарам за поздравите. Фала за поздравите. И поздравите ве поздравуваат назад. Така да. Поздрав до емисијата и емисијата ве поздравува вас. Поздрав до Ѓорѓ и Ѓорѓ ве поздравува вас. Добро. Јули месец. До кога сте тука? До 20. До 20. Да. Ке идете некои наши летувалиште или работно сте овдека? Имате... Овдека дојдов за... Не сум дојде тука скоро 1 година. Поради не би требало да дојдам, затоа што не се случува работи онако како што мислев дека ќе бидат. Затоа толку долго не бевте? Да, и поради што не се кандидирав за председател, одлучив поради не можам да прифатам Северна Македонија да бидам председател на тоа. И сега дојдов да видам другите работи што се случува тука, да се видам со повеќе луѓе кои што соработувам и продолжуваме да работиме за македонската кауза. И каква ви е ситуацијата? Кој што разбрав од некои луѓе блиски до вас, прилично сте биле тажни и незадоволни од сево ова што се случи со Македонија.
Од една страна е тажно, али ја мислам ако народот се разбуди е позитивно. Затоа што во иднина ќе избериме прави лидери кои ќе ја водат ова наша македонска држава Македонија. Благодарам. Режија, дали имаме некој на линија? Ало. Добро вечер, повелете. Добро вечер. Го поздравувам господинот Ѓорче Танасовски. Мислам дека од Прилеп, така ли Јанко? Да. Од Прилеп. А слушав некои глупости на други телевизии, не сакам да именувам. Ние го очекувавме дека ќе се кандидира за председател, меѓутоа ете за жал не бидна. А со овие не знам како ќе биде, ако може да растури, да дојде овде малку да ја среди Македонија. Со негова компанија од таму. Само толку. Поздрав и пријатно. Едно можам на гледачот да му кажам дека не сум се откажал јас од Македонија, дури сум жив че работам за Македонија и на идните избори, кога ќе бидат, ја пак ќе бидам присутен тука, али ќе имам најголема шанса ако народот ми даде да бидам нивни лидер и нема никогаш да ги изненадам, како што овие досега 30 години ви изненадува, ви кажува многу работи кои што не можат да ги осварат и ве лажат стално. Ја никогаш македонскиот народ нема да ги излажам, она што ќе го кажам, ќе го остварам. Дали можете да го ставите вашиот бизнис кој го имате во Соединетите држави и да дојдете тука, бидејќи ако станете и политичар и се ангажирате политички, вие треба да сте тука и на терен. И дури Джейсон Мико кога ми рече, вика, тешко дека Ѓордж може нешто да оствари, он треба да е долго тука, физички да е присутен тука, да народот го осети, да го гледа, да биде присутен, да го гледа вака уживо и тоа е многу битен фактор. Значи, бизнисот ваш во Америка и евентуално доаѓање. Или, бидејќи тешко дека може да успеете овде па да го оставите бизнисот и така натаму и така натаму. Веќе имам планови, јас бизнисот да го дадам на моите синови, јас во иднина ќе се занимавам само со политика, затоа што во моето срце и гледам дека сите овие работи што се случува околу македонската нација и оние лидери што досега излегоа, ништо не направија за својата нација и држава. Како сте со здравје? Ова е легитимно прашање за секој американски, кај нас не ги. Одлично. Со здравје сте добро? Така? Да. Никакви физички проблеми здравствени? Добро. Што е предуслов? И мислам дека во иднина, ако народот има желба, да ме подкрепи, а јас ќе работам за народот, да му докажам дека ако работиме честно и поштено, можеме ова држава многу лесно и за брзо време да ја средиме, затоа што сме околу 2 милиони. Не зборуваме како Кина 1 милиарда и други. А ако има предвремени избори, значи тоа дека ќе дојдете и порано? Ќе видиме сета ситуација каква е. Мене не ме интересира многу парламентарните избори, мене ме интересира, разбираш, главните позиции кои што можам вистински да направам промена. Не е само да дојдам да бидам градоначалник, таква работа не иди во обзир. Туку? Тоа се позиција да или премиер, или председател, или кинг на Македонија. Се шегувате за тоа, кинг? Не. Сметате дека навистина може да се возобнови? Па тоа е најдобрата варијанта за Македонија. Обновувањето на Македонското царство, така, и се докажува целата она историја што ни припаѓа нас. Знаете, пред 10 години ќе ве исмевав за ова. Може да ме смееш кога сакаш, а тоа е вистина. Не. Дозволете ми да се доискажам. Многумина ве исмева уште пред децени, а овде како ја ги извадив, Македонско сонце што пишувало уште 96-та, 97-та, 98-та година, па уште и 2000-та година, сите тие работи што тогаш беа напишани, денеска се остварија. Да, бе, брат, јас знам. Така што, знаете, мене ми звучи како една романтична занесењачка, малце приказна, да станам крал, да се возобнови и така натаму, бидејќи тешко гледам дека Македонија може да се откаже од републиканското уредување. Но, гледајќи што наназад било, па што се случило, денеска во се верувам, па и во тоа. Што и треба на Македонија? На Македонија и треба татко на ова нација. Во овој момент, кажете ми вие во овие 30 години, да не одиме претходно, дали се нашол еден лидер
кој што вистина си е сака ова нација, ова држава и створил нешто за нас. Ја не гледам ниде. Ако има, ќе му ја симнам капата и јас ќе гласам за нив. Нема проблем. Нема Македонија. Ја гледајќи дека нема, јас сум единствениот. Нема друг на светот македонец што може да ја исправи Македонија на здрави нозе и да биде почитувана, како што Доналд Трамп вели, Америка е почитувана во светот сега. Така исто сакам јас да ја направам Македонија, да биде почитувана пред се од овие соседи кои што тука. Тоа е многу можно. Со здрави луѓе, со прави луѓе, со визија. Знаете, тоа мене ми е утопија, здрави луѓе. Ќе најдеме, има. Не дека има, дека народот ќе ги избере. Ако е потребно и македонци кои што се покажале во светот. Ќе му понудиме да се врати. Млад човек ми се јавува и ми вика, добро е што ВМРО изгуби, окей. Кога почнав овде да работам? Викам, зошто така мислиш? Вика, јас сум 20 години у ВМРО, не ми дадоа работа. Па викам, партија ти е тебе за работа? Па ти што мислиш, бе, Ѓорѓе? Направја партијата, зошто ќе ти се налепат? За две работи. Пари и да ги бутнеш негдека на позиција. Тоа народот чека од партија? Дури така и народот чека, нема да имаме прогрес. Така. Нас ни треба луѓе да влезат во државата, на тие оние функции кои што се одговорни, кои што можат да придонесе за целиот македонски народ. Да направиме на вајбратна економија, каде можат сите да бидат запослени. Ако секој има работа, една добра, солидна плата, никој не ми отишол во Германија или Холандија и други. Не се тие подобри држави од нас. Нема подобро живеење него овде како што има новие простори. Да си живее на своето, да го слуша својот јазик, да го јади своето домашно јадење, току нема на другите места. Некој нека ми каже, оние сега во последно што отидо, може и само филозофија да продава некој други. Ја живеам во странство и знам како е. Сум бил насекаде, така да од дома нема подобро. Дај да направиме една вајбратна економија, која ќе биде корисна за секој еден македонец тука во Македонија. Одиме со следниот гледач. Добро вечер. Ало, добро вечер. Повелете. Ќе му кажам на господинот Ѓорѓ добро вечер. Добре дошол во собствената татковина, таму каде што е роден. Со волја сакам да го почитувам и да го прашам што мисли тој, иако му одзема малку време. Господине Ѓорѓ, Македонија пати уште во 45-та година, односно 46-7 година. Македонија е земја повеќе ридско-планинска. Малку имаме површини за земјоделие, што значи повеќе сточарско-земјоделска земјиште во Република Македонија. Меѓутоа, што се деси со Македонија? Во Македонија се деси колективизација само во Македонија, а никаде во другите републики 49-та година. Таа беше кобна за македонецот, бидејќи целата стока, ситната стока му се одседе и земјоделие и се и влезе во колективизација, така да оние кои има стана сиромаси, оние кои нема ништо, а повеќе работна сила стана богати. Од тогаш почна голготата за македонците, кои јас сум биден во странство, имам работено 10 години. И го знам тоа. Сега, проблемот е она што вашата надеж велите дека ќе возобновите Македонија и ќе донесите стабилна, едно ме загрижува. Бидејќи Македонија е ридско-планинска и се живееше од сточарство, повеќе од сточарство се живееше поврзано со земјоделието. Тоа сето, тие планински села се буквално струшени на нула. Иселени се. Групирано е само во Скопје и во сегашно време. Индустријата, се што требите во Скопје. По другите градови наколу како Прилеп, Охрид, Источна Македонија и овие долу Струга, нема никаква индустрија. Луѓето мора да заминуваат или да се селуваат во Скопје. Ние немаме цела република
со население, него го имаме само Скопје околу 600-700 Добро, ви благодарам многу, не можам повеќе бидејќи отприлика ве разбравме што ви е поентата. Вибрантна економија. Македонија на вистина каква економија може да произведе Македонија спрема она што го има? По вас. Немаме нафта, немаме море, немаме туризам кој би носел толку многу пари. Што? Имаме се. Она што е наше треба да се го земиме. А тоа сето може со една стратегија која што ние сами треба да ја кредитираме тука македонците. Што е вашата визија? Што би било тоа одскочната даска на Македонија? Видиш, ние треба да имаме и наши пријатели кои што во овај момент би требало да ни помогнат. Пријатели. Јас мислам дека Соединетите американски држави ни се нас пријатели и ја можам конекција да ја направам со нив, каде што ќе донесеме инвестментс, не само од Америка и од други земји, каде што тој инвестмент ќе помогне за нови работни места. Имаме и рудни богатства, имаме разни други работи кои што се потребни на другите земји во светот. Малце да не ви биде паушално. Рудни богатства, пола Македонија се дигна, не сака рудници. Тие рудници ќе уништат органската храна. Втора работа, Дрексел Мајер... Нема да дозволиме фабрики кои што ќе бидат штетни, ме радуеш, за животната средина. Дрексел Мајер е една од најголемите инвестиции во Македонија. Дрексел Мајер, ако во случајно, таа фабрика не знам јас која е што произведува во моментот. Автоделови, тоа е една од најголеми во Македонија воопшто. Автоделови, јас мислам, не е таа штетна индустрија, али ако е некоја штетна индустрија, наравно ние не треба да дозволиме. Секоја една индустрија која што има чиста позадина, како тумиската индустрија, ја мислам е една од подобрите индустрии кои што би требало ние да му овозможиме пристапност тука, ако ние бевме паметни уште почетоко, ако дозволиме на, мислам беше Ауди, да влезе тука, германската компанија, денеска ќе биде многу поголемо ниво и странските држави кои ќе имаат такви инвестмент, тие си ги брана своите интереси и ќе одбранеа Македонија да не бидеме... Ние Ауди го одбивме, Volkswagen не ни дојде, отиде у Бугарија, затоа што понудија пониски плати таму. А видиш, неспособноста се покажува и се гледа, така една е од Ауди. Еве сега ми кажуваш Volkswagen. Мислам, ја не се само тие две компании кои што дошле овде кај нас нови простори. Има дојдено кои што ме разбираш, не му дале поволни услови или гледано криминалноста што се случува во Македонија за да се добија разни документации ова, неправилното работење, тоа е доставено на компаниите во Америка и на друго место, е кажано дека не е поволно за инвестирање. Ние треба да направиме една клима кај што ќе биде поволно за инвестирање, не за само странските инвеститори, но најмногу треба да се држиме на оние компании кои што се денеска, да му возложиме поширок тратман и да му помогнеме онам кој што треба, наместо што запослува 50 денеска, да му возможиме да е зголема компанијата 100, 200 или 300. А тоа можеме многу можно да го направиме. На линија, да искажете. Можеме да го направиме тоа многу лесно со поволни кредити, со поволни даноци и други. Кој ќе ги дава тие кредити? Македонија? Многу лесно. Можеме да кредите земе од разни места. Тоа ќе го направиме да државаме на начин каде што ме разбираш, тие кредити ќе бидат дадени на компании кои се... Збориме за инвестициски фондови? Па, наравно. Ние немаме инвестициски фондови. Ние сме трупои, ние сме дно на планетава за инвестициски фондови. Добро, неспособноста на овие што се сега во овој момент, значи не е донесле ништо. Па ни приватниот сектор. Ама нема ни еден македонец од Австралија кој нешто вложил саглам овдека во Македонија. Бидејќи нашите луѓе генерално работат или физичка работа или се шофери. Не се успешни бизнисмени. Има и македонци кои што дошле и инвестирале, ги изгубиле парите затоа што не може да го префрли местото. Овде има разни трикови. Јас сум на суд
од 2005 година Ја и тоа не ми го се знам. завршени. Па што ме убедувате Зашто дека има шанси овдека да вложи некој? Ама чекај, зошто не ми се завршени? Затоа тука политиката има прсти. Оние што владеат, тие те контролира. Тие треба надвор, а после оние кои што ќе дојда, новите, што си ја сака својата нација. Јас се чудам И што онда сака како ја остава да телевизијава да екзистира уште. Па нека повеќе да затвора. Не е проблем. Ја ќе бродкастирам радош од Вашингтон. Кај ќе ме запра? Тоа е Јас, дај Бог да дојдаме затвора, радош ќе ми направи голема услуга. Мене ми се свиѓа да бродкастирам. Не мора од Вашингтон. Може од Флорида јади бурек да ја можеме правиме. денеска и од месечина да бродкастираме. Тоа се што ќе е забрана радош и ора, тоа се излагале. Одиме имаме Ама тоа не може да направи. Добро вечер. Ало, Јанко, здраво. Здраво, повелете. Поздрав до тебе, поздрав до Ѓорѓија. Фала. Вака редовно јас следам телевизијава, значи не само твојата емисија, туку и другите емисии кои се емитуваат, конкретно и вестите. И во сите оние дневни обраќања на Ѓорѓија од Америка, значи на крај ги завршила со никогаш Северна Македонија вечна. Да. И се декларира како патриот, и тоа е се во ред. Меѓутоа, ме интересира зошто им дозволува на вработените во телевизија да ја именуваат земјава како Северна Македонија. Со случај на Јанко и некои други, конкретно Јулија ми паѓа на памет, сите останати на вести и по другиве емисии, конкретно во таа емисијата Моја земја или не ми текнува како се вика, значи се земјава именуваат како Северна Македонија. Што искрено тоа не е во ред. Мене конкретно ми пречи и ако веќе се бориме против предавството, треба на секој можен начин. Значи Ѓорѓија што прави тоа е во ред, но не треба да им дозволи на вработените да ја именуваат земја како Северна, пошто оваа земја реално не е Северна Македонија, за мене е Македонија само, а претпоставам и за вас. Ви благодарам за што телефониравте. Некој од овие работи јас не можам стално да ја пратам телевизијата, али Тоа ќе покажува проверам. одма ја ќе те пресечам. Тоа покажува дека овде има демократија. Ја не за џабе, не е проформа кој се ви рекол, не раат ми е главата за овие 20 години телевизија овдека. Никогаш ништо не е побарано од мене. Ете тоа, раат, прави што сакаш. Само почитува ја Македонија, толку. А за ова не знаев ни ја дека некои мои колеги ја именуваат Северна Македонија и не ме чуди. Па овде дури имав и гости, некои кои се радуваат. На сите што работат тука му е објаснето, македонската телевизија Сонце му служи на македонскиот народ. И се што е во корист на Македонија и македонскиот народ, тука е дозволено. А се што е штетно, не е дозволено да се прикажува на телевизија Сонце. Е, добро, сега. Употребата на Северна Македонија е штетно или не? Тоа не е прифатлива. И таа Северна Македонија, јас мислам, не е валидно име кој му даде дозвол нив да го сменува. Добро, дали ние овде во телевизијава треба да го употребуваме тоа име? Секој има право да се каже што сака. Дека ме утекнало на 5 или 10 души или на... Значи, не е проблем за вас што некои колеги употребуваат Северна Македонија? Па јас не сум слушнат, сега ќе видам, ќе проверам. Аха, добро. Не, то ми чисто ми интересира. Мене ја да не се лизнам после да го јадам стапот. Слушај. Се шегувам. Ние не сме Северна. Не сме ни република. Во почеток кога станам независна држава. Не знае како името беше, како референдум беше. Држава Македонија. Така. После е додадено. Кој му даде дозвола на првиот тој парламент да додаде република? Нашето име е State of Macedonia. Одиме со следниот гледаш. Добро вечер. Ало? Добро вечер, повелете. Добро вечер. Повелете. Јанко, поздрав до вас и до господинот Ѓорѓ Атанасовски. Сакам да го прашам господинот Жорж, како тој гледа на Тамара, господјава што е испеа, што е сгреши, односто кимната. И што рече, ја чекав до 12 сато додека стигна на аеродром и на крајот во изјавата на една телевизија кажа дека добро направила владава што и дале пари да оди на Евровизија, а наместо да купува комбина за брза помош, добро направила
što neze ih dale pari. Jedan komentar za neze, ako saka da kaži gospodinu Đorđe Atanasovski. Сепак се работи за низин настап во Соединетите на територија на Соединетите Американски држави, поточно во амбасадата. Тоа е територија на Соединетите Американски држави. Се извини и она и Американската амбасада. Значи имаше две сообщенија и од амбасадата и од не. Чисто да ве информирам. Јас мислам дека Соединетите Американски држави не налага да не испеи македонската химна онака како што е. Само тоа може да има наредба од оние што денеска се на власт, кој што сака и го промена името во Северна. Ја не се сложувам со таа. Ако прифатила таја, ја мислам треба таја да биде подкаетирана од македонскиот народ, затоа што промовира штетни информации кои што не се дозволени ти да изменуваш нешто што не е потребно и не е дозволено. Ја мислам дека таа самата не и текне да го изваде, тоа е некако некоја си наредба, а тоа не знам од кого. Значи сметате дека не е случајно, дека не верувате на незиното извинување? Не. Добро. Добро вечер за следниот гледач. Добро вечер. Повелете. Имам едно конкретно прашање. Емисија која највеќе ја гледав кај вас, тоа е Македонија мајка на светот. Зашто ја исклучивте? Видиш, Македонија мајка на светот, јас сум еден што го ставив тоа име, не е изгубена, поради разни други технички работи, таа емисија во овој момент не е емитуваме, али во иднина можно е поново да се емитува во некои си други времења. Благодарам. Режија, дали имаме гледач? Не разбрав. Шо? Не можам да разберам. Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Само две прашања до од гостин Јанко. Да, повели. Погласно. Прво прашање е во врска со составава на Македонија. Буквално се нишаат темелите и можно е државата скоро да не ја снема. Значи, колку е во можност Ѓорѓе Атанасовски да помогне, без оглед што не е политички ангажиран, државата да врати стабилноста и ова гарнитура во моментов што работи на уништување на земјава, некако да ја снема, да се замени со друга власт. Ја го разбрав. Тоа е прво прашање, а второ Значи, е... прво прашање, ве молам, само да му кажа. Значи, првото прашање беше дека Македонија се ниша од темел. И дали и како вие можете да помогнете за оваа гарнитура да биде тргната од власт и да се воспостави друга гарнитура. И второто прашање, повелете. Па постојано слушаме нели во рекламиве дека инвестирал толку големи пари, $80 милиона во Флорида. Дали во еднина, ако малку се стабилизира земјава, дали ќе инвестира баре дел од тие пари во Македонија, па луѓе да видат некој аер од сите тие инвестиции. Благодарам. Добро прашање. Да. За второто прашање за дали да инвестирам. Јас имам во Македонија инвестирано преку $20 милиони, јас сум најголемиот инвеститор. Во овие сите 20 и нешто години што инвестирам, двете политички партии мене ми прават големи проблеми. Ова не сум го кажал ни на телевизија, ни на други места. Не би сакал да му штетам на Македонија, оние кои што сакаат да инвестира. Тука е катастрофално. Бизнисот овдека не се тера по способноста, туку се тераме, разбираш, ако си во владата или на други места, ако му пречиш, стално ќе ти набра некакви пречки или да ти го уништи твојот бизнис, или ќе дојде ќе те ракира и едната политичка партија и другата политичка партија. Претходното што беше прашањето? За промена, бидејќи Македонија е разнишена до темел. Дали се согласувате и како тоа може да се промени? Македонија тоа е точно дека е разнишена, али не значи дека ние не можеме да ја дотераме да биде на една правилна патека каде што ќе имаме просперитет и успех. Овие што се на власт, самите веќе ги гледате дека не се способни да ја водат државата. Секој ден се праве гафови. Тие гафови си цел свет ги слуша. А исто и македонскиот народ. Значи, на идните избори, не знам јас кога ќе видат, така?
Тие ќе му текнините може да бидат по 3 месеци, по 4 или 5. Тие само калкулира. Доста ни е од калкулација, дај бе, брајче, да седниме, да изградиме во држава заедна и да ги поставиме најдобрите луѓе да помогнат. Не можеме да ги оставиме овие што денеска не водат и само гафави прават. Ние сме криви што, разбираш, му дозволуваме толку секојдневно да државата тоне. Дали мислите дека народот многу полесно ќе го проголташе промената на името, ако се почувствуваше економски влез и бум како што се ветуваше? Нема да има бум, само че има пропас. И тоа ме се гледа. Дали ме ќе добиеме ден за влез во Европска? Нема да добиеме. Само не лажат. Нив ги лажат. Ако ќе дојде Маргалеј, ќе дојде Ангела Маркова, вие овде сите тропате, дојде, кој дојде. Абе, нас не ни се потребни тие. Нас ни се потребни способните македонци да си решиме проблемите овде. И во судство, и економија, и школство, и медицина. Овде, ако почнеме, се е во катастрофа. Во медицината, ако поите во болници и други, тоа е страшно, како што ми кажува. Да Боже, некој да не се поболи. Ако се поболи, е страшна работа. Биди среќен што не знаеш. Слушай, значи, сега да дојде Германија или кога ќе дојде? И кој ќе влеземе, ќе дојде Германија, ме разбираш, или Франција, да ги среди тие наши проблеми? А тие може има и поголеми, ја ги земља. Пали свеќа што Господ ти дал да си у Америка. Да не ја видиш маката. Видејќи ништо да не работам со ова, само со тоа што го преживеале мајка ми, татко ми, моите деца и јас по болнициве, македонскиот народ си заслужи. А уште да работиш, човек, 2 дена по болници се влечам за еден обичен лек. Исцрпен сум, едва го терам ова интервју со тебе, да не ти кажам што се морав да поминам. И тоа, ај што го поминуеш, него во какви услови. Па верувај ми, дека у Детройт, напуштените делови 8 Miles, нема такви гнасоти кои што ќе ги видиш у нашите најелетни болници. Јас секоја вечер сум со овој народ. Ми плачат бе луѓе на телефон. Немате представа која беда. Кенев ќе видиш, па да ти кажам, тоа е нешто нормално. До толку е гнасно. Нема волја за живот, бе. Нема волја за живот кај народот. Не гледа ништо. Сето ова го знам. Али народот треба малку да превземе тој мерки. Не може, веќе е прегазен. Дали разбираш дека оној што е болен, оној што е фрлен у дно, не може веќе да се крене. Му помина времето. Некоја нова генерација, да. Овој народ веќе не може ништо да направи. После протестите пред 2 години, тие 120 дена што траја пред 3 години, после тоа нема да се повтори. Го замолувам македонскиот народ да не губи волја. С не биле поголеми проблеми може во минатото, с не го поминале и ова ќе го премнеше, ќе го поминеме. Али дај, во идни да се избориме сите заедно, да направиме една вајбратна економија, подобра медицина, школство и се кој што ќе служи за секој еден македонец. И ако сака да замине надвор од Македонија, па да ги спратиме едукиран и таму кој ќе појде да земи повеќе пари. Не може сите и не треба и сите овде да остана. Да ќе испратиме и способни луѓе надвор да помогнеме во други држави да ги изградиме. Леле, Џорџ, абе кај отиде ова? Па значи, ние не можеме да си ги изчистиме улиците. Ма ти не си прошетал ни центар на градот. Ама немаме систем. 10 странци се испокасани од куќиња. Уж тип едно куќе држи у заложництво. Не може. Зошто ти има организација за грижа на куќињата, не смееш да пипнеш куќе. Значи Пендаровски медеш Заев и други чека германците да куќината да истрела. Значи проблемот е тука кај нас. Ние значи не сме способни куќината да ги средиме. Па камо ли нешто економија управо си. И друг. Ако можеле да се организира народот и овие за да ги заштитат куќињата, што не се чека некој да му каже, што ќе му кажат? И те има проблем, и те веќе економски стагнира и не се во ред. Добро вечер за следниот гледач. Добро вечер. Добро вечер, Јанко. Голем поздрав до вас за емисијата, до господинот Џорџ. Самиот сега го слушам пред малку кога кажа дајте да помогнеме на оние луѓе што се талентирани и способни. Да,
сака да помогне, меѓутоа ретки се ваквите луѓе кај некако него што сакаат да помогнат на македонскиот народ. Бидејќи нашава власт, не сакам сега да ја мешам политиката заедно со црквата, меѓутоа кај нас како и црквата да влезе со политиката. Темава не знам дали ќе може да ја зачнам со уметноста, дали ќе ми дозволите? Повели? Се работи за уметност односно за зографството во Македонија. Имаме врвни зографи во Македонија, на кои што навистина не им се дава работа, да работат. Луѓе што се навистина талентирани и ценети во свет, дојдени, излезени од други земји, дојдени тука во Македонија, својот талент да го остават, да ги осликаат нашите храмови. Меѓутоа, што прави нашата црква? Нашата црква во последно време носи луѓе приучени од Бугарија, кои ги лепат, ги обшиваат фактички храмовите со тапети. Тоа не е зографство, тоа е срамота за црквата, срамно што дозволува такво нешто. Тие луѓе се толку талентирани, толку способни, тражени во свет, од таму ги викаат овде и тука ги остават после тоа без работа. Значи сум била во контакт со еден врвен зограф, кој што се тоа ми го кажува, а и сум го видела на лице место. А тоа го прават, предпоставувам, бидејќи е поевтино така. Не е работата, Јанко, не е работата да е ефтино. Господјо, не влегујте у дебата со мене. Јас само како заклучок, дека ако тоа го прават затоа што тоа им е поевтино, така? Јас знам што е зографство многу подобро од што мислите. Знам што е икона и што е фреска. Туку заклучок зошто би го правеле тоа? Најверојатно го прават затоа што им е поевтино, не го оправдувам. Далеку од тоа. Точно. Така. Меѓутоа, дали е тоа добро што се прави? Ја апсолутно не спорам што е добро, што не е. Тоа не е спорно, дека имаме талентирани луѓе. Не ги знам сите проблеми и детали зошто и како, али би требало сите оние кои се способни во тие проекти, би требало што повеќе македонци да бидат присутни, да, али мора да кажам дека Јанко нешто кажа, секој си бара за да биде направено нешто за поевтино. И зграда да градиш и куќи и што, бараш поевтино и најдобро да биде изградено. Ама нема ништо добро, жената е управо. Тапети да лепиш у црква е навистина смешно. Не сум ја запознат. Фала што не информиравте. Прв пат слушам и ќе го испитам ја ова малку. Како што имаме проблем во политиката, можам да напомнам, имаме проблеми и во црквата. Така да овде кај нас многу работи би требало да се средат. Благодарам. Добро вечер за следниот гледач. До сега немало политичар кој олку долго и олку. Последен пат беше Никола Груевски на наша ТВ кога бев, одговараше на прашања, вака беше храбар и така натаму, и после тоа никој политичар не се осмели да одговара на прашања. Затоа што не се чисти. Веро. Чисто срце. Што викаат... Нема проблем. Што викаат битолчани, веро. Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Поздрав до газата и собственикот на телевизија Сонце и едно прашање што многу ме заинтригира. Веќе не подолго време емисија што највеќе ја гледав, Македонија мајка на светот. Зашто веќе не ја има? Одговоривме на тоа прашање. Благодарам многу за јавувањата. Одиме со следниот ден. 2 пати не одговараме. Добро. Одговоривме веќе на тоа прашање. Дали имаме гледач на линија? Има или нема? Не знам. Стварно не знам. Немам инфо. Има? Ало, добро вечер. Повелете, во програма сте. Океј?
Режија, може да ми даете? Да, добро. Еве имаме гледач на линија. Добро вечер. Дали се слушаме? Добро вечер уште еднаш. Добро, исклучена линијата. Господин Атанасовски, па, искрено да ви кажам, ви честитам, скоро 60 на минути ви одговарате на прашања на гледачи. Имаше и некои провокации кои ми стигнаа овдека преку мобиле. Да ги поставам, да не ги поставам? Нема проблем, постави ги што. Не е ништо. Оние што... Има провокации, има добри прашања. Има добри прашања. И лошите се добри ако можеме да ги поделиме. Имаше едно прашање до вас дека го браните името на Македонија, а собственото сте го сменили и сте додале Џорџ. Жал, имам пашош тука. Да разбереш, може да прочита дека Ѓорѓе Атанасовски сум. Океј. Чекај да покријам матичниот број. Не мора. Не сум оградил ништо. Еве. Не, да не кражба на идентитет. Значи, Ѓорѓе Атанасовски е Ѓорѓе Атанасовски, а негов прекар е Џорџ, како што е мојот... Македонија како е вика во Обединените нации. Како што е мојот прекар Бурек, Јанко Бурек. Е така. Сум го сменил ја името? Не. Епа, Јанко Бурек. Иначе да ви кажам дека го прашав Џорџ пред некој време, викам, слушај, се думам нешто, викам, дали да го сменам името на емисијава. 20 години го терам, викам да го тераме нешто на посериозно. Извини, ти се загледав у пасош. Не бе проблем. Не бе ништо. Гледам од Пакистан кога беше кај хунзите. Да. И ми вика не. Зошто викам не? Нели е посмешливо името? Не вика. Со тоа почна и издржи до крај. Не го менува името. И принципиелен си. Така. Како сега ни налага Грција и Европската унија да смени името, ние матрчам. Зошто? За пари? Абе, какви пари? Абе, мед ке тече, бе. Дали, да ги прашаме. Абе, млеко ке тече. Колку пари добија? Абе, голи жени ке паѓале. Кога смена знамето, 16 крако, пред 28 години. Дали некој од цела Македонија прашува, дали некој доби $1? Не зборуваме милиони. $1 да не. Дали добија $1? Ако ми кажа дека добија, ја ќе го симнам одма знамето сега. Епа, земале некој милиони. Абе, некој земале милиони, ама не сме јас и ти. Народо. Тие одгоре што потпишуеле. Тие не ги земе. Тие ме разумеш направиле корупција и треба тие ме разумеш да одговара. Ако некој зел пари. Имаме гледач на линија. Ова е последниот или предпоследниот? Значи не отварајте повеќе. Ало, добро вечер. Повелете. Добро вечер, Јанко. И добро вечер исто до гостинот. Добро вечер. И добро дојде. Добро најдовте. Може ли едно-две прашања до господинот Ѓорѓе? Побрзо само ве молам. Крај на емисијата. Да. Пошто има големи планови за Македонија да покрене организиран покрет, партија и така натаму за да македонскиот народ го обедини. По негово мислење, он мора да ја знае и сегашната состојба во Македонија, што е, би молел, ако може да ми одговори, од не овие партиски што се кандидати и така натаму, да ми одговори, да ми каже кој највише ги цени, поединечно луѓе или некои издруженија кои што дале голем допринос. Тоа е првото прашање. И второ прашање, да не ме прекинеш, молим те, Јанко, што рековте за емисијата Македонија мајка на светот? Одговори на тоа прашање. Само да допунам, за кое време прашање, прашање мое, зошто за други времења да го остави, таа емисија да остане, кога во овој момент е најдобра доба за будење на свеста на македонскиот народ, бидејќи самиот водител е еден од најписмените. Таков нема човек ниту во Институтот за историја, ниту во Македонската академија. Толку. Благодарам. Првото прашање е дали некои од претходните и сегашните лидери, дали некој ги почитуваме, или?
одговора, не е проблем. Вие сами македонскиот народ можете да видите кои од тие лидери вас ви одговара или дали направили нешто за вас. По моје мислење, јас тоа го оставам на народот да одлучи. А она мојата оценка, можам да кажам дека до сега што е направено, ја не сум задоволен. Значи, нас не се потреби подобри лидери и затоа во секој едно време се трудам во иднина да има една изборна единица каде ќе биде македонскиот народ представен во македонскиот парламент, каде иднината најдобрите македонци ќе ја судат или ќе работат. И тоа е единствениот начин да излеземе од овој проблем што го имаме денеска. А за Македонија, мајка на свето, јас бев што е крсти таа емисија Македонија мајка на свето, кој што многу луѓе и многу професори и други се посмејува, па исто се посмејува само сонцето е постаро од Македонија, а тоа многу големо, многу значи. Тоа кажува кои сме ние, дека сме една од најстарите нации во светот. И имаме уште еден гледач, сосема за крај. Добро вечер. Добро вечер. Повелете во програма сте. Јас сакам да го поздравам Атанасовски, бидејќи се труди многу за Македонија и сакам да му пожелам се најдобро и Господ да го благослови да може да се труди што повеќе и повеќе да води Македонија на својот прав пат. Толку сакам да кажам. Бидејте поздравени. Благодарам. И на крај би сакал да кажам дека името нема да го загубиме, ќе се викаме Македонија. Ви гарантирам на тоа. И ќе работам на тоа. Имам план како тоа да го задржиме, но ми треба помош од македонскиот народ. И треба тој помош да ми го дадат тие. А јас ќе докажам дека е можно. Тоа е пораката. Ви благодарам за гостувањето, ви посакувам се најдобро, благодарам за прашањата кои одговоривте и се надевам во наредна прилика повторно дека ќе поразговараме. И тогаш ќе имаме подобри прилики да разговараме за подоброто на Македонија. Почитувани гледачи, тоа беше се. Благодарам за вашето внимание, лека ноќ и пријатно.